Аднан Бислими и Никола Богдановски се прогласени за најдобри полицаец и пожарникар за 2024 година на предлог на Секторот за внатрешни работи Куманово и на Територијалната противпожарна единица. Градоначалникот на општина Куманово Максим Димитриевски денеска организираше свечен прием за најдобрите припадници на полициската станица од општа надлежност при СВР Куманово и на противпожарната единица. Секоја година и оваа година во пресрет на 25-та година традиционално ги наградуваме најдобриот пожарникар спасител и најдобриот полицаец во нашата општина. Во мое лично име, во име на граѓаните им се заблагодарувам за нивниот професионален ангажман и верувам дека истите ќе бидат примери за останатите нивни колеги во службата. Можам да истакнам дека оваа година која што одминува, 24-та, имавме високо ниво на соработка со полицијата во градот, а дополнително и нашите пожарникари многу ревносно и професионално си извршуваа својата работна задача. Во 2025 година им посакувам првично мир, благосостојба во нивните семејства и што помалку работа, особено на пожарникарите, но секогаш да бидат тука во функција и потреба на нашите граѓани. Општина Куманово секоја година има вложување во делот на територијална противпожарна единица Куманово. Тоа темпо ќе продолжи со тој интензитет. Оваа година ќе се обидеме да формираме, тоест да го дооформиме нашето доброволно противпожарно друштво и во оваа прилика ја користам, особено на младите луѓе, да им испратам порака да се вклучат во тие волонтерски активности. Имавме можност годинава да бидеме дел од еден проект на посета на Австрија со Тирол, каде што разговараме, ги видовме нивните искуства и доколку истите ги пренесеме, а ќе добиеме и дополнителна логистичко-техничка поддршка од нашите пријатели во Австрија, мислам дека ќе ги засилиме нашите капацитети, особено во делот на гасење на пожарите на отворено во летниот период кои што се присутни тука. Посакувам 25-та година да биде мирна, стабилна и успешна за сите. Бислими има 21 година работен стаж во полицијата, а како пожарникар спасител Богдановски работи 6 години и за двајцата професионализмот е приоритет во извршувањето на работните задачи. Значи, 21 година стаж во МВР, во ПС од онколна група за интервенција. Една голема благодарност до старешинскиот кадар при СВР Куманово, што го цениле мојата досегашна работа. Исто така, благодарност и до колегите, бидејќи без тие не би постигнал овој успех. Оваа година беше 2024-та напорна година. Учествувавме и во други општини, во општина Неготино, на планината Серта од неготинска страна, на гасење на пожари. Последната година очекувавме помалку работа. Да се заблагодарам на сите вработени во територијалната противпожарна единица, посебно на командирот Дејан Илиевски, што ме избра за најдобар пожарникар на 2024 година. Исто така на моето трето одделение, што сите интервенции ги извршував заедно со нив. Традиционално, најуспешните полицаец и пожарникар за 2024 година добија пригодни награди од општина Куманово.